Еден поширок тим од функционери од ВМРО-ДПМНЕ во соработка со претставниците на Општинскиот комитет организираме трибина во Македонска Каменица, каде што сакаме да ги слушнеме идеите на граѓаните, кои што дел од нив и на овој штанд навистина во голем број беа дадени. ВМРО-ДПМНЕ како одговорна политичка партија, како подготовка за следните избори, сите идеи кои што ќе ги слушне од граѓаните, внимателно ќе ги анализира, онаму каде што може тие да бидат пренесени во определено системско решение, ќе биде разгледано и тоа да биде вградено во програмата и едноставно сметаме дека оваа програма ќе постави едно ново рамниште, како и сите досегашни програми, каде што голем дел од идеите на граѓаните ќе бидат вградени и ќе резултира во нешто што ќе значи следна фаза на развој на Република Македонија. Има од неколку области од она што можев да видам, дел се од подобрување на инфраструктурата, дел се од подобрување на условите за спорт на младите, дел се предлози од делот на здравството, од севкупното живеење на граѓаните. Моја иницијална реакција е дека има тука материјал кој што сигурно ќе биде вграден во новата програма, но ќе повторам, понекогаш граѓаните кога даваат идеја за решавање на нивен индивидуален проблем, можеби несвесно ни посочуваат на некоја системска слабост и ние сакаме да погледнеме пошироко што можеме пошироко да поставиме како решавање на некаква ситуација и мислам дека овдека, барем од она што го видов, имаше неколку такви идеи, така што задоволен сум од она што е во овој временски период собрано, но ги повикувам граѓаните и понатаму своите предлози, своите идеи, доколку и дури ако се однесуваат за некој проблем што се однесува само на нив, да ги предложат до ВМРО-ДПМНЕ.